Благодарам, председателе. Сакајќи да покажете германска точност и прецизност, повторно ги изместивте работите и ги вративте на начинот на кој што и единствено знаете да функционирате. А тоа е без ред, без договор и без почитување на правилата, односно деловникот. Именно, деловникот предвидува неделни координации на кои што се договараат активностите и тие активности минатата, односно предминатата недела, бидејќи минатата недела бевме на пат, се договорија. Вие од вас знаени причини во текот на петокот, иако се работи за продолжен викенд и пратениците ги планираат и обврските и она што треба да се случува, и немаше закажано седница до пола од денот, ги имаат испланирано своите активности и како и да е, имате деловничка можност да свикате седница, ја свикавте седница за денес. Сакавте да почнете во 12 часот на време, меѓутоа и на самиот почеток на продолжетокот на седницата не го испочитувавте сценариото, односно не најавивте кои се присутни, кои се отсутни и отпочнавте со точката. Во брзање заборавивте дека немате представник од Министерството, кој што треба да присуствува согласно деловник на расправата по однос на точката за која што дискутираме, а тоа е од Министерството за финансии. Дополнително, на се она што се случуваше во изминатиот период, очекувавме дека ќе дадете некое објаснување или ќе слушневме да го информирате пленумот за се она што се случуваше и зошто нема реакции од ниједна страна. Не и се ваше е правото дали ќе одговорите или не, меѓутоа барам да се испочитува правото, односно обврската, да има представник од Министерството за финансии, за да можат пратениците од опозицијата, кои што ревносно можете да видите, се присутни на седницата, да има на кого да го поставуваат прашањето. Јас знам дека вас не ве интересира на кого го поставуваат прашањата и зошто ќе дискутираат, ама тоа е ваше право. Тие од Министерството за финансии имаат обврска да бидат тука. Јас свесен сум дека владеачкото мнозинство е тука за да крева само рака, затоа што гледаме дека нема интерес ниту да се јави за дискусија, а од друга страна премиерот Ковачевски не повикува на разум и на тоа дека требало да работиме, било кризен период. Епа, господине Ковачевски, кога ќе се вратите од Рим и од вашата средба со господинот Петков, обрнете внимание на вашето мнозинство и кажете им дека треба да работиме во интерес на граѓаните, а работа е со дискусија. Активната блокада ќе има и замолувам да има представник од власта. До тогаш дајте пауза или организирајте што да правиме, затоа што без представник од Ви благодарам. можеме да продолжиме со работа.